Две парични казни од 3000 евра, кавги, поплаки и безброј предупредувања не го решија проблемот во селото Долни Подлог, Кочанско. Таму веќе долго време несовесен и бесчувствителен сточар измачува стока, а селаните трпат неподнослива миризба и ризикуваат болести. Општината има комунални инспектор, има ветеринарни инспектор, има санитарен инспектор. Никој не презима мерки. Кој како си зазема столиците и више крај, не мрда со прст. Сега од институциите неколку пати имаше реакција од инспекторот, од градоначалникот, со казни, со опомени, али нашиот фармер најверојатно има пари, продаде едно теле и проблемот го реши. Поради ова, овој пат селаните од Долни Подлог одлучиле тоа да го направат поинаку. Сега ќе собереме и петиција, апел до сите надлежни министерства, не само локални и државни министерства, да ни помогнат да го решиме проблемот, да се ова дислоцира. Овој проблем да се реши од овде, оваа смрде од овде, да се отстрани од селото, може да има место каде да се дислоцира. Јас мислам дека треба тука да дојде војската со тенкове и да го реши проблемот. Јас имам 2010 година пишувано до владата, директно до кабинетот на премиерот, имам ли одговор од таму? И на мене ми одговорија, речува ми дека локалната самоуправа ќе преземе мерки. Последниот обид да го решат овој за нив голем селски проблем, тие го подготвуваат за овие денови.